Драги ученици, родители и наставници, во ова видео ќе се обидам како представник на Сдруженијето на спортски педагози на Куманово да ви ја представам годишната програма за работа во предметот физичко и здравствено образование, кој што ние како наставници по истиот предмет сме задолжени да ја спроведеме во вакви услови на, да речеме, онлайн настава по нашиот предмет физичко и здравствено образование. Програмата која имаме разработена е направена врз основа на програмата за скратена програма за физичко и здравствено образование од Биро за развој на образованието, а согласно тоа имаме направен еден глобален план како да се одвие таа програма, која е замислена да се спроведе во 4 теми: вежби, игри за правилен физички развој и моторика на учениците, кој е застапен на секој час, значи 96 часа ќе се изработи оваа тема. Вежби за развој на психомоторика, која е застапена во 60 часа. Тема танци, која застапуваме со 12 часа, и тема корективна гимнастика, која овдека е разработена во 18 часови. Ова е некој наш план, кој што сакаме да го спроведеме од месец октомври до месец јуни, така да првата тема за вежби и игри за правилен физички развој распределена во сите месеци. Темата вежби за развој на општата моторика, каде што ќе ги подобриме силата, брзината, моториката, координација, балансот или рамнотежата, е застапена во месеци октомври и ноември во првото полугодие и во март, април и мај во второто полугодие. Тема танци некако ја замисливме да биде во месец декември, така предновогодишно, во услови каде што полека се затвораме во домовите, нели, времето, зимата, намалениот ден и така натаму. И тема 4 корективна гимнастика, некако во некоја наша меѓуседна комуникација со работа, замисливме да биде изведена во месец јануари, февруари, кога ќе се вратиме од второто полугодие пак на настава, меѓутоа тој, да речеме, инертен период, исполнет со многу празници и пауза од учебната, првото полугодие во учебната година, да ги веднаш да ги насочиме со превентивни вежби од појава на деформитети, како корективна гимнастика која ќе изработиме во тие 2 месеци. Именно во нашето дружење на онлайн часовите, структурата на нашиот час ја замисливме да оди во 3 дела, како што е пропишано во сите упатства за водење на час и за оценување на часовите по сите предмети, така и по нашиот. Во уведниот дел на часот од 5 минути, со вашите наставници кога ќе се вклучите, ќе направите една основна комуникација, која е методската единица, што не очекува во предстојниот час, што вие ќе може да видите, како да се подготвите за тој час. Вториот дел ќе биде главен дел, во кој што од денеска па натаму, на овој начин, сите наставници ќе презентираат видео презентација со методска единица од претходните теми кои што спомнавме, а таа ќе во траење од 20 минути и нормално ќе имате прилика тој комплекс од вежби, целиот комплекс од вежби да биде поделен во еден дел, или популарно речено загревање на телото на организмот, кој ќе биде 2 до 3 минутки, подготвителен дел, малку флексибилност и стегнување на мускулатурите, превенција од некоја несакана повреда и стегнување така натаму, кој ќе трае 4 до 5 минути. Главен дел од час каде што ќе пробаме да реализираме, да подобриме некои од моторичките способности, да превенираме некој деформитет, да одиграме некои танци, зависно од темите кои што ќе бидат застапени, ќе биде 10 минути, и завршен дел од таа презентација ќе биде минутка, 2, 3, зависно колку е потребно од интензитетот на вежбата која ќе има презентирано во видео. По завршување на овие 20 минути, изгледана презентација која што ќе ви ја пушти на вашиот професор, се враќаме на комуникација од завршен дел на часот од 5 минути, каде што со вашиот наставник ќе имате прилика да искомуницирате во однос на тоа што сте гледале, дали знаете како да ги изведете вежбите, дали ќе одберете дел од тие вежби, дали може во меѓувреме сте вежбале па нешто сте почувствувале или ќе примените, или па се подготвувате во останатиот дел од денот да ги примените овие вежби кои што наставникот ви ги има презентирано преку видео презентација која што ние ќе ја подготвиме на нашиот YouTube канал
спортски педагози Куманово. Секако, замислено е, доколку се работи еден дел на вежби, например, денес како работиме вежби без реквизити, таа презентација ќе ја разработиме во 3 дела, односно во 3 последователни часа, каде што на првиот час вие ќе имате простор да се обучите, значи тоа за прв пат да го видите во презентација, може би потешко ќе го изведете или ќе го проанализирате преку видео, па ќе го спроведете во останатиот дел од часот или од средата. А веќе следниот час кога ќе се вклучите со професорот, тоа ќе биде некој начин увежбување, веќе ќе ги практицирате тие познати вежби од првиот дел. И во третиот дел, во третиот час кога ќе се вклучите, тој ќе биде час за, да речеме, интеракција помеѓу вас, каде што ќе може веќе да има наставникот фидбек од вас во однос на тоа дали сте задоволни од тој комплекс на вежби, како чувство на врз вашиот организам, може би дело кој што највеќе сте почувствувале ефект на мускулите како некој вид на воспаление или оптеретување кој што било проблем да го спроведете во текот на вежбањето. Или ете можеби кој дел од вежби сте го одбрале, или може неколку вежби повеќе сте ги вежбале, другите сте ги запоставиле, така да наставникот веќе знае заедно со вас што вие работите, што вежбате, па можете и некој друг начин на комуникација ќе воспоставите за тоа како меѓу вас оди работата и едноставно наставникот ќе има простор и начин како да евалуира својата работа, односно ефектот на предметот физичко и здравствено образование врз вашето здравје во овие услови. Ако тоа се работи со некој реквизит, нормално во првиот час ќе имате можност тој реквизит да го припремите или да видите што ви треба или некоја адаптација на таков реквизит кој што ќе дадеме насоки во видео, а веќе во вториот и третиот дел вие ќе сте подготвени дали тоа ќе биде јаженце, може би скалички, може би биде топка или нешто што ќе вие набавите или ќе имате можност да се станете да го тоа изработите. Се со цел да биде полесно, подостапно вежбањето за вас од дома или на отворено и преди се предметот физичко и здравствено образование да е во функција на ваше здравје, на ваше задоволство од физичко вежбање, на ваше растератување од други работни обврски и употреба на техника која што ќе биде во континуитет во текот на оваа претстојна година и едноставно предметот да го почувствувате како некоја ваша секојдневна потреба. Покрај тие 3 часа вие да имате потреба тоа да го практицирате 5 до 6 дена во неделата. Инаку, ова годишно глобално планирање е замислено според програма која што има скратена програма што има изготвено Биро за развој на образование од 6 до 9 оделение, што значи вежбите што ќе ги презентираме ќе бидат адаптирани за ученици со помали презнаења или помали можности и способности до оние кои што веќе ги имаат, да речеме, по големи способности или веќе подобри предзнаења, искусиле нешто и ќе може да ги сработат со поголем интензитет и така натаму. Материјално-технички услови кои нас не дозволуваат тоа да ви го презентираме, но и такви материјални средства, односно реквизити, опрема минимално потребна и кое што вие брзо, за кратко време ќе ја најдете во вашите домови или нешто ќе приручно што да речеме ќе најдете што ќе сличи на тие наши реквизити, а всушност ефектот од вежбање ќе биде ист и нормално вашите интереси, познавања, предзнаења од овие 4 теми. Инаку оваа наша програма е замислена покрај сите 96 часа кои што ги има како 96 видеа да ги презентира наставникот. Вие сигурно ќе имате можност со вашите родители да ги разгледувате и во текот на вашето вежбање или да си повторите и ако сакате нешто не сте успеале да го фатите во делот на презентација, нема да имате потреба од некоја чувство на несигурност, туку можете пак да го побарате на YouTube каналот и веќе да го имате како алатка која што ќе биде пред вас и ќе може да го спроведете вашето успешно вежбање. Сигурно дека ќе дадеме насоки во однос во текот на октомври, па во текот на ноември, па декември ќе дадеме насоки во однос на вашата исхрана, во однос на вашата подготовка на просторија за вежбање, доколку е подобро време може ќе излезете во дворот, ќе излезете во холот во зградата или ако сте во стамбена зграда или во семејна куќа ќе излезете во дворот, на игралиште, на отворено може би уште подобро ако држи времето или ако се такви активности после часот, но може би кога ќе биде
недобри, да кажеме, временски услови и прилики, ќе бидете затворени, па ќе мора да имате проветрена собичка, не знам, да најдете некоја кебенце за вежбање, тепикче или некое место, тоа тие упатства ќе ви ги дадеме посебно, за да ги имате така пред вас. Нормално, еден начин на биоритам, на посебно важен одмор кога се вежби или кога се учи и кога се работи нешто, ќе биде важно. Ќе дадеме насоки сигурно за вежби кои што може да ги направите на отворено, како вон оваа програма, но се во согласност со ние или се блиски, да може да ги подобрат вашите способности, односно пешачење, трчање, возење велосипед, како превозно средство, но сепак физичка активност и така натаму да не должиме во ова видео. Инаку, сето овој концепт наш кој го презентирам овдека денеска, го презентирам во името на сите наставници на општина Куманово, а нивните представници се 3 здруженија кои што сакаат ова да го направат на едно високо и прифатливо ниво за вас и за вашите родители преди се, за да имате бенефит, а тоа се Здруженијето на спортските педагози на Куманово, како да речеме некој кој што е застигнат да ја врши оваа работа и поддршка ги има од Општинскиот сојуз за училишен спорт, бидејќи тие се во функција на учениците веднаш по влегувањето на настава започнува и школскиот спорт, а тука и клубскиот спорт, односно Општинскиот сојуз на спортови Куманово, кој несебично секогаш дава поддршка во смисла на организација, на место и простор, сите наставници да може да ги дадат своите мислења, своите видувања, искуства, препораки и врз основа на тие препораки изготвена оваа програма која што ја презентирав, односно планирање глобално годишно, преточено во месеци месечно и во овие теми кои ви ги кажав на по колку часа се разработено, а додека дневниот час ќе имате прилика да го гледате преку видеоснимки на кои што ќе бидат прикачени на нашиот YouTube канал Спортски педагози Куманово, ќе бидат подредени по реден број, така да и наставници, и родители, и ученици, сите лесно ќе може да пристапат до истите, да ги користат и за време на часот, а нормално и по завршување на часовите. Ова некое мое кратко обраќање во името на сите наставници ќе го завршам овдека, ќе ви посакам успешна учебна година, добро здравје, многу добри, да речеме, интересни часови по физичко што на вистина ќе ги примените, ќе ги работите, бидејќи мора да останете физички активни заради вашето физичко здравје, заради вашата психичка стабилност и заради вашиот душевен мир кој што ќе даде еден голем резултат кај вас, ќе имате успешна година и се надевам што побрзо ќе се вратиме физички присутни да продолжиме нели со уште подобро темпо и со поголеми, да кажеме, вештини, некои нови за нас во ова време. Значи, ова лоша ситуација да искористиме за наше подобро. Се гледаме на следниот час со презентација која ќе биде подготвена со физички вежби, а вие во опрема и подготвени за вежбање.